Денеска македонските предци православните христијани го празнуваат Бадник, денот пред Христовото раѓање Божих. А еве и ние сме и покрај тоа што сме во работна атмосфера, сме со празнично расположение и секако ја очекуваме вечерта, посната трпеза и традиционалното кршење на лепчето со парич. Се вели дека тој што ќе го добие паричето го очекува среќна и берикетна година. Но што велат граѓаните и како се празнува овој убав ден? Ќе погледнеме за кратко. Како се празнува Бадник? Како се подготвувате? Кои се обичаите? Обичаите се са бајле, усвари попладни се собираме дома и се става на масата оревчиња, коштанчиња, се прави колач или па пита се прави, се става париче во него и се дава за Господ, за кучата и за фамилијата. Така е едно многу убаво празнично расположение. Кај сите, да сме здрави и живи, нека е среќен празникот Бадник и Божик на сите македонци во Македонија им честитам. Православни. Се празнува, се прави, што ја знам, јадење, погача со паричи и слично така. Скромно, прескромно и постно. Од секогаш било така и ќе биде. Со постна трпеза, внучиња да се здрави и живи, да се радуваат и така. Во нашата фамилија се месе зелник, лепче со паричка, постна сарма, постен гра, риба и се, што дал Господ тоа? Ние постиме и на трпез има сарма, постна, риба, граф, леќа, кој што сака. Лепче со паричка, јас и месам, пита исто, ама не ставам паричка во питата. Е, кога ќе го сечеме лепчето. Ние двајца сме младите мажени женати. Едно на Господ, па на куќата и на нас двајца.